Е сега, како, кога доаѓаме кон вакцините, како еден организам, како имуниот систем на организмот го препознава туѓото од своето? Јас ова го разбирам као во секоја клетка има еден таксист кој цело време пренесува разни патници, разни протеини или делови од протеини, и тие протеини ги пренесува до крајот, до мембраната на клетката, односно до границата на клетката, и од страна имуниот систем детектира дали ги познава тие протеини или не ги познава. Ако ги познава, не реагира никако. Но доколку не ги познава, остварува бурна реакција. И така, имуниот систем знае кога некоја клетка е инфицирана со вирус. Вирусот остава своји траги на клетката и тие траги имуниот систем ги препознава како непознато и затоа реагира и ствара имун одговор. И сега, поентата на вакцината е буквално ние да го предизвикаме сѐ ова, да го намамиме имуниот систем да мисли дека има натрапник во клетката, да мисли дека има вирус во клетката без да предизвика болест. И токму тоа е поентата на самите вакцини, кога имаме, тоа се вика, еве, со помедицинска терминологија, презентација на антигени на мембраната на секоја клетка, имуниот систем го препознава антигенот. Односно, антигенот е патникот кој таксистот во секоја клетка го пренесува до мембраната за да биде презентиран, за да биде проверен од имуниот систем.